каде е ребалансот на буџетот и дали тимот на ММФ сѐ уште во Ребалансот на буџетот е во фаза на подготовка и согласно со праксата која што имавме во минатите години, тој ќе биде поднесен во Собранието, веројатно кон крајот на овој месец, бидејќи и минатата година ребалансот се правеше во овој период. А мисијата на ММФ во државата е редовна мисија, дури имаме ние и постојани претставници кои што се во државата и кои што се и во регионалната дирекција на ММФ. Нормално тие ги гледаат перформансите на економијата, меѓутоа и подготовката на самиот ребаланс, како и минатата година. И веќе министерот Бесими ги има завршено разговорите со нив. Во моментот се направени на расходната страна калкулациите, се прават на приходната страна и после тоа ќе може да биде поднесен ребалансот во Собранието. Благодарам. Повелете. Кога станавте премиер, кога презедовте функцијата, рековте дека сте отворен за соработка и да ја чуете опозицијата. Велите дека се наоѓаме во година која што е најкризната, можеби после Втората светска војна. Не мислите дека во вакви услови треба сепак да се седне на заедничка маса, не само со ВМРО-ДПМНЕ, туку со сите политички партии, и како имате план да функционира Собранието доколку сепак дојде до најавената блокада? Првин, точно е дека јас кажав дека сум отворен и сум отворен и владата е отворена. А ако ги погледнете првите 100 дена од работењето на оваа влада, тогаш ќе заклучите самите и целата јавност дека сите одлуки кои што се носеа, се носеа низ еден широк инклузивен процес. Прво би започнал со зголемувањето на минималната плата, таа се носеше низ инклузивен процес со сите синдикати. Потоа зголемувањето на пензиите низ инклузивен процес со сите здруженија на пензионери, односно со најголемата асоцијација на пензионери. Воведувањето, односно подготовката на 26 антикризни мерки, пакет тежок 400 милиони евра, се направи низ инклузивен процес со сите стопански комори, со сите претставници на академската заедница, со најеминентните економисти од државата. На тој состанок, односно на тие консултации кои што беа во владата, не дојдоа единствено двајца еминентни, би кажал, економисти, меѓутоа кои што се членови на тела на ВМРО-ДПМНЕ, не дојдоа, не ја прифатија поканата да дојдат. Исто така во парламентот се одвива најнормална парламентарна дебата, во која што учествуваат сите политички партии. Јас имам дневни контакти со претставници на политички партии. Што се однесува до соработката во парламентот и вашето прашање во однос на најавите на опозицијата, јас кажав вчера и пред тоа дека се работи за еден исклучително неодговорен однос, значи неодговорен, инфантилен однос од страна на претседателот на опозицијата, кој што класично врши мобинг на неговите пратеници, да блокираат во собрание нешто што не треба да се блокира. Собранието треба да претставува место каде што се носат закони, каде што се унапредуваат закони, бидејќи тие закони не се носат ниту за владата, ниту за политичките партии, тие закони се носат за граѓаните и за компаниите кои што ја унапредуваат оваа држава. Само за споредба, односно како пример, веќе има во собранието неколку закони кои што се подготвени со измени на барање на инвеститори, како што е инвеститорот што сме денеска тука, кој што го унапредува нивното работење, која што законска измена ќе им овозможи забрзување на нивниот производствен процес и на логистичките процеси, ќе зголеми нивната продажба, а тоа ќе значи зголемување на бројот на работни места и секако зголемување и на платите на постојните вработени. Со блокирање не се прави штета ниту на владата, не се прави штета ниту на собранието, се прави единствено штета на компаниите и на граѓаните на државата. Значи, уште еднаш би повторил, едно исклучително неодговорно однесување во време на најголема светска економска криза, во време на војна во Европа, која што е на само 1000 километри од нас, во време, а за тоа малку се зборува, на голем локдаун кој што го има во Кина и од каде што веќе се во изминатиот период има намалена трговија и транспорт и соработка со компаниите кои што користат од таму производи, што го спомена и директорот на Маркат, што значи дека јас единствено можам да ги повикам сите пратеници да бидат на ниво на својата задача, бидејќи тие не се избрани од претседател на политичка партија кој што, впрочем, и добива наредби од Будимпешта, како да се однесува и што да прави, бидејќи ако сте ветувале, ако сте добиле нешто за што другите веројатно не треба да знаат, тоа сигурно го води неговото однесување. Меѓутоа, пратениците треба да бидат одговорни, бидејќи тие се избрани од народот и треба да работат за потребите и за унапредувањето на животот на граѓаните. Јас и вчера имав телевизиско интервју на кое што кажав дека ова е најкризната година после Втората светска војна, а според она што го гледаме во моментов, не очекува веројатно и најтешката зима со која што се има соочено нашата генерација и генерациите пред нас. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е партија која што докажала дека секогаш низ дијалог ги носи своите политики, бидејќи сме докажале дека собранието секогаш сме го користеле како место за дебата, за разлика од ВМРО-ДПМНЕ, кои што денес блокираат, а во минатото истото тоа собрание во неколку наврати го имаат користено и како место за насилство. Ви благодарам. Само малку дополнување на колешката, па потоа имам друго прашање. Дали би биле иницијатор вие како СДСМ, како лидер на СДСМ, за свикување на лидерска со сите партии? Значи, ние може да разговараме со сите партии. И јас денес имам состаноци со претседатели на партии за унапредување на законски решенија, за справување со енергетската криза, за справување со економската криза. Јас сум во дневна комуникација со претседателите и со премиерите на земјите од соседните држави, се со цел да овозможиме што полесно справување со кризата. Но уцена, со одбројувања, 5 дена, 4 дена, единствена точка на дневен ред, предвремени избори, таква средба не може да има. Затоа зашто не може да биде единствена точка предвремени избори. ВМРО-ДПМНЕ пред скоро една година доби мандат во најголемиот дел од општините во државата. Вие гледате што се случува во општините. Еден проект нема. На почетокот почнаа да прават некакви презентации на проекти, ама тоа беа проекти кои што беа оставени од градоначалниците од претходно. Сега гледате дека ништо нема од тоа. Во градот Скопје, освен што како во хокеј се менуваат директорите на секои 2 месеци, ништо друго не се случува. Затоа, нека си ја земат одговорноста во свои раце, нека покажат дека можат да работат во општините, за тоа за што ветуваа, а ниту едно ветување уште не е остварено, парламентот да функционира, владата има зголемена парламентарна поддршка во собранието, визави претходната влада, бидејќи сега имаме 64 пратеника поддршка, дополнително уште една партија која што се придружи на коалицијата и не постојат никакви ограничувања за носење на потребните одлуки за граѓаните. Дали сте оптимист дека до лидерската средба денес вашиот коалиционен партнер Али Ахмети рече дека е добро да се одржи и да се сретнете, да разговарате, вашиот став е сосема спротивен. Ја не кажав дека е спротивен. Кажав дека треба да се сретнеме и да разговараме за теми кои што се од интерес за граѓаните, а не единствена точка на дневен ред да биде предвремени избори. Бидејќи избори ќе има во 2024 година. Дали сте оптимист дека до јуни би имало некакво решавање на спорот со Бугарија, почнување на преговорите и како ја коментирате изјавата на претседателот Пендаровски, кој што кажа дека ставот на Мицкоски е коректен во однос на тоа дека тој нема да поддржи отворање на уставот доколку нема гаранции од Софија? Во однос на датуми, јас уште од самиот почеток, откако бев избран за претседател на владата, кажав дека за датуми не се вржувам и ниту во еден момент не споменав еден датум. Кажав дека на нас ни треба брзо решение, меѓутоа не избрзано решение. Во однос на тоа дали сум оптимист, ја кажав дека сум рационален оптимист, а тоа значи дека верувам во остварување на одредена цел, меѓутоа работам таа цел да се оствари. Во однос на изјавата на претседателот Пендаровски, таа е практично идентична со мојата изјава, дека со Република Бугарија треба да има сеопфатно решение кое што ќе ги затвори сите отворени прашања и кое што ќе значи безусловно кревање на ветото кое што Бугарија го има ставено за отпочнување на првата меѓувладина конференција за Република Северна Македонија со Европската Унија. Ви благодарам.